Овој викенд на Велешкото езеро ќе се одржи вториот велешки пливачки маратон. Саботата е предвидена за пливачките способности на рекреативците, додека во недела пак ќе се натпреваруваат професионалците од пливачките клубови во земјава. Според организаторите, и првиот и вториот ден учество ќе земат по околу тридесетина пливачи кои веќе го потврдиле своето учество. Ќе настапат кремот на македонското пливање од десетина клубови, исто околу 30 натпреварувачи со, ги знаеме сите ние дека Евгени Попацев е во први 10 во светот, Александар Илиевски исто е во први 20 во светот, значи они ќе настапат и сите други професионални пливачи кои што се натпреваруваат во далечинско пливање. Околу безбедноста на овогодинешниот маратон ќе се погрижат Општинската организација на Црвен крст, односно Службата за безбедност на вода, со тридесетина спасители и секој од пливачите ќе биде следен со кајак, благодарност на кајак клубот Бабуна, односно на сите кајакарски клубови од нашиот град. Организаторите велат дека оваа година интересот е поголем од лани. Задоволни се што предизвикот е речиси еднаков, како кај професионалците, така и кај рекреативците. И токму со масовноста што беше присутна изминатата година и со заинтересираноста на нашите сограѓани, пред се од помладите категории, да земат учество и оваа година и кои континуирано во редот на настаните се појави од нивна страна заинтересираност и барање да повторно Општина Велес помогне во организација на една таква манифестација. Пливањето е во круг по претходно одбележана патека, а должината на еден круг изнесува 2,5 километри. Ќе се плива во три категории, и тоа 2,5 километри, 5 километри и олимписка дисциплина, 10 километри во машка и женска конкуренција.